Почитувани граѓани, колеги пратеници, Европската комисија во својот последен извештај во 2015 година за економскиот дел пишува: владата троши повеќе од тоа што може. Според комисијата, долгот на општата влада се уште е релативно умерен, но континуирано се зголемува од 2008. Голема опасност се скриените задолжувања. Понатаму, ако владата сака одржлив економски напредок, мора да се темели на домашниот приватен сектор кој ќе мора да се развива. Нетранспарентно трошење на парите на граѓаните е важна карактеристика на владата на Груевски. Според индексот за отворен буџет, Македонија се наоѓа во групата на земји со недоволна буџетска транспарентност, каде друштво ни прават Ангола, Руанда, Зимбабве и Нигерија. Нетранспарентноста во трошењето на народните пари создава можности голем дел од тие пари да завршуваат во џебовите на една мала група на граѓани. Почитувани граѓани, и оваа година министерот за финансии предлага буџет поголем од претходната година, тежок цели 3,2 милијарди евра. Ова е буџет кој ќе ги задолжи граѓаните на Република Македонија и зголеми јавниот долг. Капиталните инвестиции се проектирани на 25 милијарди денари, бројка која е тешко остварлива според досегашните искуства. Имено, до крајот на август 2015 година реализирани се капитални инвестиции во износ од 10 милијарди денари, што е помалку од половината од предвидените 22 милијарди денари за цела година. Но една работа во континуитет се остварува секоја година. Се планира зголемување на буџетскиот дефицит. За оваа година планирани се 19 милијарди денари. Како држава сме најсиромашни во регионот со најмалку странски инвестиции. За првите 6 месеци од 2015 година инвестициите изнесуваат само 110 милиони евра. Ова не се податоци извадени од ракав, туку податоци од Народната банка на Македонија. Колку само пари се потрошени по роуд-шоуа и колкав е бенефитот од тоа, видовме во изминатите години. И оваа година, за оваа намена, за роуд-шоуа на владата и незините министри за привлекување на странски инвестиции, предвидени се огромни средства, цели 337 милиони денари или 5,5 милиони евра. Задолжувањето ќе биде фантастични 660 милиони евра. Колку од нив ќе бидат потрошени за вистинска намена, за капитални инвестиции, останува да видиме. Меѓутоа, јас нема да зборувам за економските категории генерално, сакам да зборувам за буџетот кој што се однесува за здравството. Оваа година буџетот за здравство е проектиран на 6 милиарди 496 милиони 989 илјади денари или 105 милиони 470 илјади и 600 милиони евра. Уште една проекција која ветува многу, но на крајот со сите ребаланси, кастрења, во завршената сметка не е реализирана ни 70%. Овој пат сакам да коментирам за она што беше дел од моите амандмани во областа на здравството, кои што не стигнав да ги кажам на амандманската расправа, а кои што се однесуваат на превентивните програми, проектирани на исто ниво како претходната година. Тоа се програмата за задолжителна имунизација на населението, превентивна здравствена заштита, активна здравствена заштита на мајки и деца, рана детекција на малигни заболувања, здравствена заштита на лица со болести од зависност и обезбедување на инсулин зависни пациенти. Мора да се има во предвид дека малигните болести, според се на второ место после кардиоваскуларните болести во процентот на смртност. Изнесуваат некаде околу 20%. Ние како држава не смееме да си дозволиме само да бидеме наблюдувачи на ваквите состојби.
Мора да се преземат превентивни мерки за да се намали бројот на овие несакани последици. Денар вложен во превентивата спасува 10 денари во лекувањето. Затоа е неопходно да се вложува во превенција. Пример од моето место од каде доаѓам, од едно мало градче со 5.500 жители. Евидентно е зголемувањето на бројот на пациенти со малигни болести. Сведоци сме колкава е бројката на починати луѓе од малигни заболувања како последица на аерозагадувањето. 1350 луѓе починале заради карцином на белите дробови. Тоа е поле за кое треба да се вложуваат пари. Треба да се прават експертизи, треба да се инвестираат средства во филтри и други механизми за да се обезбеди чиста животна средина. Погрешно е да се одливаат високи износи од буџетските средства за рекламни кампањи на власта во здравството од типот на рекламите пронатални, односно рекламата против абортус, изберете живот и така натаму, чија вредност е 3 милиони евра. Рекламите за рационално користење на антибиотици, кога и според закон антибиотик не може да се купи од аптека без препишан рецепт од доктор. Преку овие реклами власта троши големи суми на пари на луѓе блиски до себе, на рекламни агенции, преку јавни набавки, каде се бара квалитет како субјективна категорија, а не е најважна цената. Додека при набавка на вакцини, лекови и инсулини, основен критериум е цената. Овде е примерот со набавките на инсулин. Колеги, многу пати на оваа тема сме разговарале. Во своите амандмани јас побарав зголемување на сумата за инсулин точно заради погубните компликации кои што се јавуваат заради промена на пациентите од инсулински аналог на хумани инсулини. Ги прашувам колегите доктори од позицијата дали имат информација колкав е бројот на пациенти со ампутирани нозе како последица на компликации од несоодветно третирање на диабетот, диабетично стапало, диабетична невропатија. Ве поканувам да одите во заводот Козле, каде се подготвуваат пациентите за протези и да видите каде завршува погубната политика на министерот Тодоров околу трошењето на буџетски средства за овие пациенти. Понатаму, активна заштита на мајки и деца. Денес имавме јавна расправа на Комисијата за здравство, каде зборувавме за оваа горлива тема. Зборувавме за тоа дека новороденечката смртност во Македонија е троstruko повисока од европскиот просек, изнесува 14,3 промили. Зборувавме за тоа дека доенечката смртност е двојно поголема од европскиот просек и изнесува 9,9 во однос на европскиот просек кој е 4,4. Колеги пратеници, причината за ваквите состојби лежи и во тоа што средствата планирани во овие превентивни програми не се користат наменски за тоа за што се планирани. Пример, 2014 година планирани се 11 милиони 500 илјади денари, а реализирани само 8 милиони денари. Зарем овде треба да се штеди. За мебел во Порта Македонија потрошени 900 илјади евра. 900 илјади евра за мебел, а само 120 илјади евра за програмата за заштита на мајки и деца. Затоа ни се случува пораст на смртноста. Понатаму, другиот амандман кој ми беше поднесен од областа на здравството беше за здравствена заштита кај лица со болести на зависност. Бројката на лица со зависност во Република Македонија, корисници на дрога, на опијати, марихуана, изнесува меѓу 10.300 и 11.800 граѓани. Тоа е многу голема бројка, но најзагрижувачки е фактот што тука има се поголем број на млади, старосната граница се спушта и се регрутираат се повеќе и повеќе корисници на овие средства. Следен дел од буџетот каде што треба да се посвети внимание заштита на населението од СИДА. Зошто? Затоа што бројката на ХИВ позитивни пациенти во Република Македонија е околу 100, а годишната смртност е 2. Ова може би ви звучи мала бројка,
Меѓутоа, ако ние како држава не се погрижиме да обезбедиме одржливи програми за финансирање на превенцијата на СИДА, тоа ќе ни се случат погубни состојби. Во 2015 година завршува финансирањето на програмите за СИДА од страна на Global Fund како светска финансиска корпорација која што дава донации за менаџирање на ваквите состојби. Следна програма во која побарав со ребалансот на буџетот средства беше програмата за превенција од кардиоваскуларни болести. Кардиоваскуларните болести имаат највисок процент во учество на смртноста. 57% од граѓаните умираат заради кардиоваскуларни болести. Светската здравствена организација ова го става во својата стратегија како топ приоритет до 2020 година. Редовни контроли, одржување на нормален крвен притисок, достапни лекови за смалување на крвниот холестерол, здрава исхрана, физичка активност и прекин со пушење. Затоа се потребни едукации, предавања, промотивен материјал на населението. Понатаму, рана детекција за малигните болести, ви го кажав трендот како се движат малигните болести во Република Македонија во последните години, значи тренд кој што оди нагоре и загрижувачката бројка за 1350 жители од Република Македонија кои го губат животот точно заради вдишување на токсични материи од воздухот. Сите слушнавме во расправата дека градот Тетово е најзагаден град во светот. Следува градот Скопје, а тука е и Битола. Сега би сакала малку да ви зборувам околу она со кое вие многу се фалите и го спомена во моите претходни настапи, изградба на амбуланти во рурални подрачја, меѓутоа мојот амандман беше за поликлиника во Бутел. Поликлиниката во Бутел е приоритет на жителите кои во 21. век се лечат во субстандардни услови, во една монтажна барака, која не наликува ни на бараките на градежните работници кои што ги градат патиштата. Во барака со нерешени санитарни и минимум услови за работа. Бутел има 37.000 жители и од нив 4.879 ученици во основни училишта, 7, 2 во средни и 1 приватно училиште. Густината на населението во ова општина е најголема во Република Македонија. Возрасно население над 65 години изнесува 14%. Истовремено, ова амбуланта ги обслужува и жителите на Чучер Сандево со околу 8.500 жители. За болните деца има 3 доктори на 8.000 деца. Педијатарот кој што вршел вакцинација веќе замина во пензија и нема кој да го замени. 4 доктори од општа медицина. Нема гинеколог. Ситуација идентична со онаа во Шутка. Нема специјалист лаборант. Само се земаат крвните анализи примеруци и се носат на испитување во друга лабораторија. Нема рентген, нема ехоапарат, нема интернист, очен лекар, нема минимум персонал за обслужување на населението. Колеги пратеници, оваа општина е дел од градот Скопје. Јас ви ги покажав сликите кои не наликуваат ни на оние од 30-тиот век. Ова е монтажната барака во која се одвива здравството во општина Бутел, ова е чекалната, а санитарниот чвор непристојно е дури да го гледаат граѓаните како изгледа. Не зборувам дека недостасува дежурна служба, итна помош и така натаму. За овие граѓани времето застанало. Министерот Тодоров заборавил на 46.000 жители. Паушалните и неплански буџети во јавното здравство доведуваат до зголемување на долговите и на обврските. И кажавме досега неколку пати колкав е нивниот износ. 52 милиони долгови, а 71 милион обврски на јавните здравствени установи. Колегите кога излегував на говорница ми каже дека се средила состојбата со Прилепската болница. Не ми е јасно како тоа преку ноќ се отпишани 230 милиони денари долг на една болница која имаше редовно блокирана сметка, меѓутоа болница која што нема ниту лекарски персонал, ниту има потрошен материјал за одвивање на својата основна дејност. Задолжувањата на клиниката за
травматологија, ортопедски болести, анестезија, интензивно лекување и ургентниот центар се 297 милиони 582.000 денари. Клиниката за радиотерапија и онкологија добива негативен извештај од државниот ревизор заради своето лошо финансиско работење. Институтот за трансфузиона медицина долгови до гуша. Градската општа болница 8 септември исто така. Значи, купните обврски изнесуваат 71 милион денари. Не би сакала повеќе да зборувам за здравството, затоа што поприлично зборував последните денови. Зборувавме за погрешните политики, меѓутоа ќе зборуваме за тоа во интерпелацијата. Сакам да направам една паралела околу изградбата на капиталните проекти. Понудив на министерот за финансии, место изградбата на клинички центар за Мајка Тереза во Скопје и Штип, каде вкупниот износ е 633 милиони 160.000 денари, само 130 милиони се од основниот буџет, а останатите 460 милиони денари се од заеми. Па јас ви препорачувам да се откажете од програмата економска промоција и овие две институции и болници да бидат изградени. Исто така би ви сугерирала, подобро е да не се изгради еден споменик, а да се направи реконструкција на болницата во Кичево. Не сакаме да бидеме обвинети дека сме против изградба на споменици кои ќе бидат обележи на нашето време. Меѓутоа, барокот не е архитектура која што обележи на Македонија, каде се вкрстува културна традиција на истокот и западот. Дали требаше да се потрошат толкави суми на средства за споменици од минатото, место да се инвестира во сегашноста за подобрување на животот и стандардот на граѓаните? Зарем вледи панорамското тркало повеќе од платите на 50.000 текстилци кои што живеат со 8.050 денари месечно? Но народната поговорка секогаш важи. Сит, гладен не верува. Има пари за чоколада, ама немаме пари за леп. Понатаму, ќе зборувам за двата проекти последни кои ми беа амандмани за мојот град, градот од кој што доаѓам, за изградба на мост од село Ратево за да се приклучува кон регионалниот пат Берово-Струмица и за реконструкција на Домот на културата во општина Берово. Општина Берово 17 години беше под владење на СДСМ и тука ние многу направивме. Така да за овој град поднесов само 2 амандмани, затоа што беше изградена филтер станица, водоводна, канализациона мрежа, прочистителна станица, изграден беше плоштад, изградена беше собраниска зграда, изградена гимназиска зграда, основно училиште. Се тоа проекти кои беа реализирани за време на владата на Социјалдемократскиот сојуз. А денешниот градоначалник и актуелната власт прават само крпење на дупките низ градот, доградуваат и се фалат колку многу постигнале. Берово е град кој постепено го напуштаат сите млади. Од 7100 жители се прашувам дали останале 3000 граѓани во него. И последните амандмани за Пехчево беа за уредување на коритото на Пехчовска река, кој представува вистинска депонија во центарот на градот, регулација на атмосферската канализација, како и атмосферска канализација во село Умлена. Благодарам.